Доброто утро на мојот YouTube канал Математика за економисти, тема интеграли. Збирка страна 184, задача 36Г. Треба се реши овој интеграл. Интегралот е едноставен за решавање, се решава со метод на замена. Смената бие x плюс 3 еднакво на t. Доколку тоа го диференцирате, dx ќе ви биде еднакво на dt. Така да дадениот интеграл x плюс 3 целото на трета dx, наместо x плюс 3 ставате t, па имате t на трета, а наместо dx ставате dt. Така да интегралот ќе биде t на трета dt. Тој кој ќе го извадите, ќе биде t на 3 плюс 1 врз 3 плюс 1, односно t на четврта врз 4 плюс c. И сега се враќате повторно на променливата x, наместо t ставате x плюс 3, ќе биде x плюс 3 целото на четврта врз 4 плюс c, што е конечното решение на даденот интеграл. Лесен за решавање. Не мора да го дигате ова на куп, него со смена многу полесно и полегантно се решава интегралот. Доколку ви се допаѓа, лайк и subscribe на мојот канал.